Практично, па би кажал, ете, суштината на таа комисија да биде свикана е пратено писмено барање до, во случајот Димитар Апасиев како претседател на таа комисија. Но важно е да нагласиме дека тоа барање до него е стигнато на 15.7. Зошто чекал 5 месеци да ја закаже оваа комисија, тоа е прашање кое што треба да му се постави на него. Ние кажавме дека од ова нема да правиме политика, но очигледна е намерата некрофилски политички да поентира. Негов е ставот што избрал да биде тавот на општеството. Ние ќе го прифатиме ова барање, но сметаме дека сите оние кои што тој ги повикува да бидат присутни треба да бидат исконсултирани за термин, бидејќи не сметаме дека оваа комисија треба да биде одржана на ист ден кога е и собраниската седница за расправа на буџетот. Многу е важно буџетот да биде донесен, бидејќи во наредната година тоа е документот кој што обезбедува функционалност на државата, исплата на плати, исплата на пензии и сите оние работи кои што општеството треба да ги прибави од буџетот. Нека не биде седницата на тој датум, да избереме друг датум кој што им одговара на сите тие кои што треба да бидат присутни и ние тоа ќе го поддржиме. Така да одговорот е, ајде да седнеме, да се договориме за датум кој што ќе биде прифатлив за сите засегнати страни и да, ем ќе го поддржиме одржувањето на таквата седница и ќе учествуваме на истата.